Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Марче, ова не ти е ова од детството баш. Не бе, не, шо мисле, еве, тука, 89-та година, на оваа фонтана, на глава имаме рипано. На ова? На ова, баш ова. Кога беше мал? Да, кога бев мал, само топкана беше црвена тогаш. Си причи. Али, слушај. Не бе, а тоа тука ништо не постоеше, ја кога растев. Тука имаше една бедна сталичка. Да. Таква, ама што најмногу си ја сакавме ние аеродромците. Се радуваш кога аеродромот дека е сега поголема и поубава, вака, така, или сепак не? Поделени се мислењата тука, знаеш дека не е едноставен одговорот на ова прашање. Да, да, најдобро да го рипнеме. Од една страна, комплексот како комплекс ми се допаѓа. Добро. Но тоа што се случуваше внатре, не баш. Леле, вау, и се замаглив уште, па видиме. Не, бе, ова од солзите што протеке кога ги испарија. Тука тоа е. Солзите по Јане? По стариот Јане? Да, по стариот Јане. Е, тоа беа времиња. Искрено, тука ништо немаше. Ако се сеќавам, и тука. Ама имаше кај тебе пред зграда. Имаше кај мене пред зграда. Идевме вака, реонот на движење ни беше едно 200-300 метра натаму, од кај што живеев, мајка ми сега кај што живее, и до тука. Движевме, тоа ни беше Да, бе, да. Секојдневната рутина, како нели, кучињата. Како кучињата. Знаеш, они си мочка тука, тука и тука. Е, па и ние така. И ние тоа си мочкавме и тука, и тука, и таму. Да, значи си знаевме што е наше. И така. И кога стана вака популарен, да речеме, ништо не се смени нешто, не? Па ништо, ова пред некоја година, нели, го направија, а веќе бев популарен. Да, да, да. Кога стана, во моментот ништо не се смени. Ти се љутеа вака локалци, другари што ти се стари едно друго, дека немаш време за друштво, за не знам ваму таму, дека по цело време снимаш. Проблемот беше, најверојатно затоа и кариерата почна да ми стагнира, зашто повише време за другарите имав, отколку за работењето и така. Секогаш стоев на располагање, да. Марче, кажи, ова, так, за работа, Марче. Марче, ајде идеме таму, ајде. Марче, да работиш, Марче. Што? Како и така. И едноставно се наредија коцките, нели? И тоа е што е на крај крајниот производ, еве. Ти доаѓале некогаш девојчиња или ти да си им доаѓал тука вака, зборам локално? Да сум им доаѓал малце манијакално. Да, да, да. Ама ќе излажам ако не, како кажам не. Општински, пошто кога си млад, бираш обично дали ќе држиш унутар општината или ќе одиш да бркаш на страна. Не, вака. Знаеш. Вака ја одев на страна. Така? Да се разбереме, да, дека во општина може да те пратат, да те пазат, да те гледат. Тоа. Се е тука блиску набиено. Во трлото. Да, во трлото, не, не, не. Значи не се чепкало во трлото. Не. Ма не се чепкало и во трлото. Ама внимателно. Да. Да. Внимателно чепкаш во трлото, а после тоа почнав. Ја бев повише така. Шетав низ центар, се шалам, глупости. Ама стварно, ко за белја па погодени ми се, претходните врски ми беа се со девојки од, да речеме, центар, Карпош, Марпош, наму натаму. И знаеш ли што е, брат, најинтересно, што на крај си фатив аеродромка и се погодивме. Не е за џабе. Ти си викаш, не е за џабе, ова било, да, било правото. А тоа бе, не знам што сум правил претходно. Да. Се знае, ба, те зима, не. Точно. Кој има да ти каже нешто, ти каже аеродромски нема многу од страна вртење. Вардар си се бањал? Леле, сум се бањал, брат. Сум се бањал. Си се бањал. Не знам дали да го кажам тоа, да. Не бе, зошто тогаш било валјда позагадено, да. Позагадено. Затоа че хемикали поголем дел тече. Крај беше, брат. Сите фативме некоја, не знам, не тешка кожа, ама на сите флеки некои ни се појавија после пет-шест бањања во Вардар. Добро, колку години имаше? Тогаш, брат, некаде 10? 11-12 години, така, отприлика. И едно лето, некако порано се вративме сите од одмор, обично седевме, нели, седиш као детето, 10 јуни те носат, твоите те остават кај баба, дедо, негде, да, така. 15. Тука не знам што се случи тоа лето и се вративме пет-шест души во Скопје и нормално не понесе летната атмосфера, почнавме да се бањаме во Вардар. Отприлика тука негде, ќе му дојде сега мостот кај што го прават, малце подоле, да. Таму се бањавме, најдовме една машина за перење, рипавме прво од таа, ни беше главно. Супер. Да, одлично. Да. Како мостче за рипање. И се, да, ем си рипаш, ем се переш, ако сакаш во меѓувреме, да. Да. После тоа другарче едно, немај да го именувам сега, да не ги спомнувам, сами треба да си кажат, нели? Виде коњ мртов. Стандард тоа беше, да, и подуен целиот. Не знам, да, во река, да, туку сме, брате, не беше многу длабок, како да ти кажам, излезен пола коњот. Зема, не знам што му текна, отиде на него, се качи, леле, вика, брат, ова меко е, може да рипаме. Ко будали, сите отидовме без памет, почнавме од него да рипаме. Да. Мирисам уште на тоа. Се надевам да. Како бе? Ќути. Мислам, не сум Не го кажав со гордо, тоа, да, нешто, така дури и непријатно ми е малце, да. Малце ми е непријатно. Се размисли на два пати дали да го кажеш. Те гледам. Зашто не правиме муабет за нешто друго, брат? Да. Дај за нешто друго да зборим. За живи коњи, на пример. За живи коњи. За јавање коњи. Еве ги два тука ги имате, живи коњи. Точно, два пастува. Два пастува, ле. Тоа ми е најубавиот збор, пастув. Многу сакам, е, луѓе, сите вие што гледате сега во моментов 1-1, во иднина, ве молам со пастув да ми се обраќате. А и воопшто да го користите зборот. Да, користете го зборот пастув. Така, муабетот личи како да сме посебно надарени, пастувски надарени, да. Ај, кога сме кај тоа, да се упатиме кон тревата и да попасеме. Ајде, може. И да им се заблагодариме, ви се заблагодаруваме. Ви се заблагодаруваме. И за друштвото и за... Да не видат, бе, брат, еднаш да видат дека си ти. Зна, не ти веруваат. Да те види доктор Жарко Караџовски. Оу, сега. Да те види доктор Жарко Караџовски. Оу, оу, оу. Ама нема да му кажете, така нема ова да иде на телевизија. Да те види доктор Жарко Караџовски. А име њак ти ќе се вадиме на тоа. Ќе речам, мислам, со тебе бе. Со Жарко бе.